Сега немаме пари, не е толку лошо, не сме надлежни, може би во иднина. Ова се накратко одговорите кои ни ги дадо институциите по репортажата во која пренесовме сликата за целосната запуштеност на дел од објектите кои се од врвен државен и национален интерес. Од Министерството за култура на прашањето зошто се дозволува објектот на установата кој е споменик на културата да биде во запуштена состојба, меѓу другото ни одговорија. Објектот е заштитен со закони, секој вид интервенција мора да е пропратен со соодветна документација, согласно законите. Анализите на Министерството за култура се дека објектот не е во загрижувачка состојба, како што се прикажува во вашето прашање. За уништените скали на влезот на Ману ни кажа дека за овој проблем контактирале со општина центар, а тоа ни го потврди од кабинетот на Герасимовски. Сепак тоа остана без најава кога ќе се санира влезот на највисоката научна и академска институција во земјава. Од владата пак за искршеното плато ни одговорија дека засега не планирале да го поправат, со што и во наредниот период тоа ќе си остане во руинирана состојба. Сакаме да ве информираме дека при проектирањето на инвестициската програма за оваа година не предвидовме реконструкција на тој простор. Една институција сепак сакаше транспарентно да говори за состојбата на нивната зграда. Гледаме дека фасадата на собранието е во многу лоша состојба. Дали институцијата планира набрзо таа да се обнови? Секако тоа нема да се остави така, него во рамки на оно што е можноста да се обезбедат средства, да се направи соодветна процедура и да се постапи. Оно што беше похитно, прозорците со стаклата кои што беа искршени се заменети на лице место. Проблем има и во внатрешноста. Мебелот е уништен. Треба ли да се тапацира? Треба. И ове сме земени од. Сега треба да се вратат, пошто тамо се должат. И покрај тоа што од одговорите кои ги добивме од институциите не видовме конкретен план, па дури ни желба сликата да се промени, продолжуваме понатаму. Ова е зградата и влезот на Врховниот суд на Македонија. Од фасадата паѓаат плочки. Со градежни шипки се штитат граѓаните да не настрадаат. Поставени се и знаци дека движењето во околината е опасно. Ова е згужваното и уништеното државно знаме на зградата на главниот граѓански суд во државата. Тоа го нема неколку метри подоле пред Кривичен, пред празните јарболи пред зградата каде што се дели правдата, има смет, уништена ограда и искршени клупи. Одиме понатаму. Македонски народен театар, гордоста на Скопје, урната во земјотресот и обновена како дел од проектот Скопје 2014. Најблаго кажано, објектот е во очајна состојба. Се распаѓа привидниот раскош платен со милиони евра, пари на граѓаните. Стиропорот веќе е убаво видлив. Фасадата на објектот е распукана, а за состојбата на оградата сликата најдобро говори. Најави за санации нема. Ова е можеби најголемиот пораз за државата. Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски го држи чекорот на институција чија околина е под секое ниво. Недостасуваат дури и буквите од самиот надпис на најголемата библиотека во Македонија. Делот за дигитализација на книжениот фонд е целосно уништен. Пред десетина години изгледаше вака, а денес ова е сликата. Збуните се и странските туристи кои сакаат да ја видат нашата главна библиотека. Човечки измет има насекаде. Пред влезот на објектот и споменикот на македонскиот револуционер Пере Тошев. Мокар е од урина. Мирисот е неподнослив. Очигледно се користи и како јавен тоалет. Скалите нема потреба да се коментираат. Ова е Националната и универзитетска библиотека на Македонија. И покрај тоа што може во овој призор е тежок за гледање, сепак потребно институциите, меѓутоа и општеството никогаш да ги соочиме со суровата реалност. А нашата реалност е следна. Ова се скалите пред Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во центарот на Скопје, практично најстарата библиотека во државата. Од владата за жардинерите ни одговорија дека за оваа година нема доволно пари, дека можеби следната ќе ги офарбат, затоа им се потребни нели неколку канти со боја. Меѓутоа, искрено се надеваме дека надлежните ќе најдат едно црево со вода и овој човечки измет да го измијат од дворот на најважната библиотека во државата.